како што најавив на самиот почеток, почитувани гледачи, еве пристигна и мојата денешна гостинка. Улогите на мажите и жените во последно време станаа толку нејасни, што луѓето веќе се збунети. Какви би требало да бидат идеалните улоги на мажите и на жените? Ова влијаело на односите помеѓу мажите и жените и дури предизвикало збунетост кај луѓето за нивниот собствен идентитет. Колку повеќе сакаме да создадеме едноставна, чиста рамноправност, според нашето разбирање на тоа, на крајот не користи ниту на мажите, ниту на жените. Повеќе на оваа тема разговараме со координаторот на Комисијата за еднакви можности, Снежана Санева. Добро утро. Добро утро. Добре дојдовте во студиото на Рано на утро. Добро ве најдов и благодарам за поканата. Така, еве ќе започнеме веднаш. Најпрво би сакале да им откриеме на нашите гледачи кое е вашето работно место, односно од кога сте назначени за координатор за еднакви можности. Така. Па веројатно и гледачите веќе знаат, иако значи сме се видувале, сме се слушале и повеќе сум настапувала на медиуми каде што сум кажувала на кое работно место сум, значи работам како шеф на кабинет на градоначалникот, меѓутоа во исто време работам и како координатор за еднакви можности. Значи имам овластување да го работам и тоа. И така, тоа место го работам од 2000, на тоа место сум од 2009 година. Можам да кажам дека е компатибилно едно со друго, затоа што едното и другото значи работа со луѓе, прием на граѓани секојдневен, потоа значи разрешување, сослушување на граѓаните и нивните проблеми, потоа разрешување доколку сме во можност да им помогнеме нешто, да им ги решиме проблемите, така што мислам дека не се коси едното со другото и дека го обавувам во исто време паралелно, се надевам со подеднаков ефект. Така. Со каква законска регулатива се регулира работата на Комисијата за еднакви можности и на координаторот? Така, како и секоја работа, и тоа е законски регулирано, пред се со законот за еднакви можности на мажите и жените. Меѓутоа, секако тука би ги споменали и другите закони, како што е законот за заштита и спречување од дискриминација, потоа законот за борба против семејното насилство, значи и превенција од семејно насилство. Тука би ги споменали и другите закони, како што се законот за работни односи и други, кои што го третираат правото, односно човековите права, основните човекови права кои што им припаѓаат на сите луѓе. И во суштина, најважно од се е да таа законска регулатива обезбеди еднаков третман на сите луѓе, односно елиминација на секаков вид на дискриминација. Так. Дали Комисијата за еднакви можности и координаторот имаат некаков план по кој што се работи? Секако, ние работиме по акцијски план кој што го изготвивме. Уште во 2014 година е изготвен акцијскиот план и неговиот рок е до 2019 година. Го направивме со едно координативно работно тело, кое што беше составено од членови од повеќе институции, секако општината, представници од општината, но и од другите, како што се Центарот за социјални работи, Агенцијата за вработување, потоа секторот за внатрешни работи, представници од многу невладени организации кои што работат во општината и се бават со теми кои што се поврзани со еднаквите можности. И на тој начин го оформивме тој акцијски план по кој што денес работиме. Би сакала да кажам дека има повеќе теми во на некој начин во тој акцијски план. Тука би споменале да речеме жените и односно еднаквите можности и процесите на одлучување, која што тема го третира вклучувањето на жените во раководните позиции, односно прави анализа колку жените се наоѓаат на раководни позиции, потоа во органи на одлучување, како што се управни надзорни одбори и така натаму, потоа во политичките тела секако, изборот на жени во советите, па и парламентарки, колку ние можеме да влијаеме на локално ниво. Меѓутоа, значи, важно е да се следи таа состојба и да се види дали се запазува тој законски минимум на застапеност на жените од 30%, иако има тенденција секако на зголемување на тој процент. Потоа имаме тука еднакви можности во образованието, во медиумите, вработување и предприемништво, потоа човекови права, здравство, насилство. Се тоа теми во кои што може да се
согледа каква е положбата на, на жената во, во нашето општество. Така, еве според вас колку се жените застапени во општеството? Па, застапеността на жените формално е запазена во тој законски минимум. Значи, тоа е најчестото прашање кое што го добиваме како координатори, меѓутоа ние се уште не сме задоволни од таа застапеност на жените, бидејќи во природата нели имаме 50% мажи, 50% жени. Така се раѓаат. И сите статистики говорат дека жените се подеднакво застапени. Тоа значи дека жените треба да бидат равноправно застапени со 50%. Меѓутоа, зошто го имаме тој законски минимум? Затоа што во историјата се покажало дека жените заземаат една традиционална улога која што ја имаат на мајки и домакинки, така се воспитани од мали нозе, и во текот на животот тие не ни покажуваат некоја борбеност и желба за постигнување на некои по-високи позиции во општеството. И од тие причини потребно е да се воведе тој законски минимум, за да може да се сепак да бидат тие присутни, да ги има и во политиката, и во на раководните места. Иако е сепак, можеме да кажеме, тоа е индивидуално, значи зависи од амбициите на човекот, но во суштина жените се малку хендикепирани поради тие стереотипи кои што постојат во општеството и кои што се уште ги, значи ние се уште се соочуваме со нив и се бориме против тие стереотипи. Така. Еве во однос на минатото до денес, низ годините, дали има тенденција на зголемување учеството на жените во општеството? Секако, се бележи зголемување, иако можеме да се пофалиме дека Штипка како град е многу во однос на тоа е напреден, бидејќи од секогаш, мислам од секогаш, во текот на претходните десетлетија се покажало дека жените може да се најдат на раководни функции, може да бидат добри директори, може со години да работат на такви раководни места, многу одговорно да ја исполнуваат таа работна задача. Имавме порано председателка на Совет во претходниот мандат, која што беше успешно ја извршуваше работата. И денес имаме директори кои што се на училишта, дури и повеќе се жени директори, отколку мажи. Зборувам за образованието кое што е под надлежност на, на општината. Меѓутоа, сепак, значи, имаме и една друга ситуација која што мораме да ја споменеме, а тоа е дека жените многу често се искористувани повеќе како работна рака, односно како работници кои се занимаваат со проста мануелна работа и секако за тоа и не се доволно платени. Тие се едноставно вклучени во тој систем, може би и немаат друга алтернатива во моментот, бидејќи имаат семејства кои што мора да ги прехранат, нели се разбира, и во таа ситуација се решаваат за работа каде што тој труд не е платен. Зборувам секако за конфекциите, за текстилната индустрија. Така, особено кај нас во источниот регион, тоа е многу застапено. Во источниот регион, така. И статистиките покажуваат, еве, ние правиме редовно такви статистики, кои што ги собираме и анализираме. Покажуваат, еве, например, и за индивидуалните земјоделски стопанства. И таму доминантни собственици се мажите, а 64% од работниците кои што работат на тие земјоделски стопанства се жените, така е. Значи, тоа е тоа. Едноставно, мажите одлучуваат, а жените работат. Така некако звучи. За жал, се уште е така. Да. Еве да споменеме некои од активностите кои ги имавте во 2016 година. Така е, па ние се концентриравме на повеќе активности кои што ги спроведувавме во овој период. Имавме и многу обуки, но сепак треба да кажеме дека како една главен резултат од работата на координаторот за еднакви можности и комисијата за еднакви можности ќе биде изработката на една стратегија за родова еднаквост, која што ќе излезе во најскоро време. Работиме на тоа да се комплетира, да се дозаврши. Потребни ни се некои податоци кои што не зависат само од нас, ние мора да ги имаме тие за да направиме некои анализи и ќе ја направиме таа стратегија за еднакви можности, која што беше секако подпомогната и од некои други организации. Ние бевме една од 11-те пилот општини кои што имаа помош од UN Women, канцеларијата на жените на Обединетите нации, и со нивна подршка и менторство еве ја изготвувавме таа стратегија. Потоа би може да кажеме дека имавме успешна соработка со фондацијата Елена Лука, со која што реализиравме една двочасовна работилница, која што три месеци се организираше, значи на три пати, во средното училиште, во гимназијата Славчо Стоименски, каде што
учениците беа запознати со семејното насилство, значи една сериозна тема. Беа едуцирани како да го препознаат и кои се мерките за заштита кои што може да се преземат во такви ситуации. Потоа имавме добра соработка со Центарот за истражување и креирање политики, каде што се реализираше еден проект за модели за учество на жените во процесите на донесување одлуки на локално ниво. Сметам дека и ово е мощен значаен проект, бидејќи жените по правило, како што веќе кажавме, значи се во своите домови често пати сакаат да учествуваат во креирањето на локалните политики, значи да дадат свои предлози и нивните предлози се некогаш многу конструктивни и многу солидни, меѓутоа треба да им се даде можност. Е сега, значи ни беа понудени со овој проект неколку алатки со кои што можевме ние да ги вклучиме жените во тоа донесување на некои политики и креирање на политики. Едни од тие беа, значи, приемен ден на градоначалникот, средби на градоначалникот во руралните средини, јавни трибини, јавни консултации и дебати, представки и предлози, собир на граѓани и форуми во заедницата. Тоа се се начини на комуникација со граѓаните. Ние сме ги спроведувале во нашата општина овие алатки. Секако градоначалникот често пати е меѓу граѓаните, оди во урбаните заедници, постојано ги посетува, ги прашува за нивните проблеми и потреби. И секако тука и жените. Меѓутоа се одлучивме, бидејќи сме ги практикувале до сега, да примениме една алатка која што не сме ја практикувале, а тоа е приемен ден само за жени. Так. И го направивме тоа. На 23. септември 2016 година имавме посетеност од жените, имавме конструктивни прашања и предлози кои што ги вметнавме во нашата работа, како што се, например, осветлувањето на делот од населбата Ново село излезот. Имавме еден предлог таму да се подобри осветлувањето, бидејќи знаете дека тоа е многу значајно за жените, кога посебно кога се враќаат од работа навечер во ноќните часови. Безбедноста на жената е многу битна работа. И затоа, значи, беше предложено тоа. Потоа имавме изградба на тротоари во населбата Автокоманда, кај пинг-понг салата, значи имаше едно такво барање кое што во наредниот период ќе се реализира, ќе биде средено. Потоа решавање на проблемот со кучињата скитници, исто така имаше таква реакција. Значи тоа е еден проблем со кој што повеќе време се справуваме. Имаме, значи, избрана фирма која што ги значи ги решава кучињата скитници. Имаше прашање за патниот, за сообраќајот, односно за превозот од село селце до градот, и тука се начни и прашањето за јавниот сообраќај, меѓутоа практиката покажува дека малку потешко се воведува јавен сообраќај во општината, бидејќи граѓаните најчесто користат такси превоз кој што им е ефтин и кој што е во моментот достапен, лесно достапен за нив. И од тие причини, значи, може би жителите на селце се на некој начин имаат можност да го користат и превозот кој што ги носи учениците, но колку тоа го прават, се надевам дека е така и дека го решаваат и тој проблем. Така. Дали и колку беше земен предвид принципот на еднакви можности при планирањето на буџетот на локалната самоуправа? Секако, значи се е врзано со парите и буџетот е една од основните алки во функционирањето на секоја институција, без него не може ништо да се направи. И во однос на еднаквите можности многу е значајно да имаме финансиска поддршка. Меѓутоа, конкретно би кажала дека тоа е инкорпорирано во сите програми. Значи, принципот за еднакви можности може да се спроведува во сите програми кои што се вклучени во буџетот на општината, и секако дел од тие средства за тие програми беа наменети и посебно за промовирање на концептот за еднакви можности. Тоа пред се би ги споменале програмата за детска и социјална заштита, потоа програма за култура имаме тука, програма за спорт, па и дури и во делот на урбанизмот и во комуналните дејности има ставки кои што на некој начин го решаваат проблемот на жените. И затоа можеме да кажеме дека општината посветува внимание и дека го промовира концептот на еднаквите можности. Во однос на детска и социјална заштита би кажале дека имавме реализирано повеќе финансиски поддршки на наши сограѓани, почнувајќи од значи ранливи категории, каде што имавме 8 корисници, од кои 6 жени и 2
мажи кои што побараа поддршка финансиска, потоа по различни основи, значи лекување, тешка материјална состојба и така натаму. Потоа имавме помош на здружение за глуви и наглуви, помош на организацијски одбор за манастирот Свети Пантелемон, помош за опожарени домови, двајца корисници. Потоа финансиска поддршка за спортисти, значи еден наш спортист кој што имаше успех со освојување на бронзен медал на Европско првенство и така натаму, значи се вкупно би можеле да кажеме дека негде околу 102.000 денари во однос на тоа беа потрошени за финансиска поддршка на граѓани и секако тука се внимава на застапеноста на корисниците според полот, да имаме рамноправен еднаков третман. Така. За да се следи состојбата со еднакви можности, потребно е да се располага со релевантни статистички податоци. Така. Дали координаторот, еве вие и општината располагате со такви податоци? Секако, тоа е база на податоци која што ние мораме да ја имаме, и со која што работиме. И навистина и оваа година посветивме добар дел од времето за обезбедување на вакви статистички податоци. И би можеле да кажеме дека од нив дека процентот на мажите и жените во општината е речиси 50-50, што е нормално, нели? Има рамноправност. Има рамноправност, така е. И во однос на, ако ја анализираме состојбата со општинската администрација, таа застапеност е 50-50, значи так. Жените во општина Штип се застапени на раководните позиции, рече си еднакво. Имаме раководители на сектори, еден маш и една жена раководители на сектори, потоа раководители на оделение, имаме 3 жени и 4 мажи, скоро изедначено, така што можеме да кажеме и тука е запазен тој принцип на еднаквост. Во однос на образованието, во предшколското образование се опфатени приближно еднаков број на машки и женски деца, меѓутоа бројот на наставничките во овој сектор доминира. Значи, нормално е во градинките да работат повеќе жени, иако и јас како координатор се залагам за застапеност и на машкиот пол, зашто не би можеле да работат и мажи во шитувачи, така е. Меѓутоа, еве, по некоја традиција, повторно, како што кажувам, како што гледаме, жените се позастапени. Во однос на основните и средните училишта, исто така имаме повеќе жени наставници, отколку мажи. Добро, таа професија некако, жените се понаклонети кон професијата, може би затоа. Да, па жените во својата природа го имаат одгледувањето и чувањето на децата и веројатно оттаму повеќе се одлучуваат да бидат наставнички, да бидат воспитувачи на деца и така натаму. Така. Како се зголемува капацитетот на координаторите и на комисијата за еднакви можности, односно како се следат сите напредоци и промени на планот на еднаквите можности? Тоа го правиме со обуки и зголемување на капацитетите, како на координаторот за еднакви можности, секако и членовите на комисијата за еднакви можности. Но јас би додала тука дека не е доволно само координаторот да ги следи сите случувања на ова поле, туку дека една таква обука би била многу корисна за сите членови на Советот, а секако и за Обштинската администрација, затоа што принципот на еднакви можности треба да се разбере. Треба секој да свати дека во било кој проект треба да се внимава на еднаквата застапеност на мажите, на жените, но и на да не се прави дискриминација по било кој основ. Значи, да немаме дискриминација по однос на етничката припадност, да речеме, по однос на возраста, по однос на социјалното потекло, дали некој е богат или сиромашен и така натаму. Сите ние треба во нашата работа тоа да го вградиме како начин на размислување и така да постапуваме со цел да се постигне таа рамноправност на секое поле. Ако тоа се остави само на еден човек или само на комисијата за еднакви можности, верувајте дека тешко ќе можеме да го искорениме од нашето општество и дека пак ќе продолжуваме со истите навики кои што досега сме ги имале. Така што, значи, ова што го следевме, односно надградувањето и изголемувањето на капацитетите, секако мора да се прави со обуки. Така. И посетувавме повеќе такви обуки годинава, па дури организиравме и во општината обуки, каде што можевме да излеземе во пресрет на сите оние организации кои што ни побараа да организираме
такви обуки. Една од нив беше и за резолуцијата 1325, резолуцијата за безбедност на жени и девојчиња, значи донесено од Обединетите нации, тоа беше една таква обука која што ние ја спроведовме во општината. Потоа имавме една добра соработка со Асоциацијата за здравствена едукација и истражување ХЕРА, која што работи на темата дискриминација и заштита од дискриминација. И со нив успеавме да реализираме обуки и овде, меѓутоа и една студиска посета која што се направи во Холандија, во градот Утрехт, каде што имавме можност да се запознаеме со тоа како се промовира концептот на еднаквите можности, односно како се справуваат со проблемот на дискриминација во сите институции, како тие функционираат, значи како тој холандски систем функционира и зошто беше Утрехт и Холандија избран, затоа што е Холандија една од земите каде што е на највисоко ниво постигнат концептот на еднаквите можности во сите институции. Така што ние видовме како тие се справуваат со дискриминацијата, вклучувајќи ја тука и, морам да кажам, и сексуалната ориентација. Иако кај нас е тоа малку табу на некој начин, меѓутоа, сепак, значи, реалноста е таа дека постојат и луѓе кои што имаат малку поинаква сексуална ориентација. И сега, значи, ние како општество сепак треба да имаме третман кој што ќе ги гарантира основните човекови права на овие индивидуи. Така. Потоа имавме и други обуки, обуки кои што се однесува на родово одговорното буџетирање, кои што се многу значени обуки, кои што ни овозможуваат да го примениме тој концепт во при буџетирањето, односно да ние колку можеме влијаеме како координатори да во буџетот се предвидат средства за еднаквите можности. Така. Еве да споменеме колкава беше заинтересираноста за ваквите обуки. Па има интерес за обуките, а и луѓето понекогаш и по на некој начин им е службена обврска да присуствуваат на тие обуки так. Кога се организираат, обично тоа се институции кои што работат со граѓаните, кои што ги остваруваат на некој начин нивните права, како што е, да речеме, Агенцијата за вработување. Така. Редовно имаме представници оттаму, за да се оствари правото на вработување на сите граѓани, да се види докаде е состојбата на вработувањето на жените и мажите и воопшто на сите припадници на други заедници и така натаму. Потоа Центарот за социјални работи, секако имаме секогаш представник. Имаме представник од Здравствен дом, тука кој што се соочуваат со проблеми кои што ги тангираат не само жените и мажите, да речеме семејното наследство, тие се една од институциите кои што работат на разрешување на проблемот со семејното наследство, секторот за внатрешни работи и други институции кои што редовно присуствуваат. Народен правобранител, секако треба да го споменеме, представникот на Народниот правобранител, кои што доаѓаат, учествуваат и помагаат колку што можат во тие обуки. Еве дел од организациите веќе споменавме, да споменеме и со кои други владини и невладини организации имате соработка. Така. Тука би го споменала пред се Министерството за труд и социјална политика, секторот за еднакви можности, кој што функционира и има намена токму за спроведување на концептот за еднаквите можности, нели? Тие ни се први соработници. Потоа често пати имаме покани и од Собраниската комисија во рамките на парламентот, Комисијата за еднакви можности, која што функционира и не повикуваат за да не запознаат со сите новини, законски регулативи и така натаму, кои што се случуваат на ова поле. Потоа би ги споменале другите комисии, локални комисии од другите градови, со кои што исто така имаме добра соработка, како што е да речеме Комисијата за еднакви можности од Битола, кои што не поканија на една промоција на нивната стратегија, за еднакви можности, бевме на таа промоција и го видовме нивното искуство. Се надевам дека и кај нас ќе успееме да ја изготвиме и дека ќе ја промовираме во најскоро време. Потоа, невладени организации, Македонско женско лоби. Тоа е една организација која што функционира во рамките на парламентот, со жените парламентарки работи, сите жени, значи без разлика на
на политичките партии на кои припаѓа, тие се членови на тоа македонско женско лоби и секогаш кога треба да се истурка некоја иницијатива која што е во корист на жените, се вклучуваат сите без разлика на партиската определба и тоа е многу добра работа која што успева со години да функционира и да се одржува. Така што благодарение на македонско женско лоби, потоа UN Woman, Сдружение на граѓани Хера, Сдружение за унапредување на родова еднаквост, акција Сдруженска, Центар за истражување и креирање политики, Сдружение на граѓани Ехо, Советодавна група на граѓани, тоа е наша организација локална на локално ниво која што делува и која што во својата работа секако го вклучува, ги вклучува и прашањата кои што се однесуваат на еднаквиот третман на сите граѓани, потоа Фондација Елена Лука, Центар за социјални работи, како што веќе ги споменавме и така, да не ги повторуваме истите. Така, еве на самиот крај да споменеме и кои се вашите планови за оваа предстојна 2017 година? Во наредната 2017 година планираме, значи, како што веќе кажа, стратегијата да ја дозаврашиме. Така. Потоа да почнеме со, односно да продолжиме со реализација на активности кои што ни се дел од акцискиот план за еднакви можности. Така. Веројатно ќе следат локални избори на кои што ќе имаме нови советници кои што ќе дојдат во Советот на Општина Штип и веројатно ќе треба да се формира нова комисија за еднакви можности од новите советници. Е, во тој случај предпоставувам дека ќе следат и некои обуки за овие за новите членови на комисијата за еднакви можности, нивни ангажман, работа и се она што тие ќе го донесат како новина, како свежи идеи и така натаму, ќе треба ние да го реализираме. Така. Затоа што и улогата на координаторот за еднакви можности е тоа да ја подпомага комисијата за еднакви можности, така, да се грижи да се реализираат сите програми кои што таа ги донесува. Така, ви посакувам многу успеси, многу проекти оваа година. Ви благодарам што бевте моја денешна гостинка, што одвоивте време да гостувате во студиото на Рано наутро. Ви благодарам уште еднаш за поканата, а секако и им благодарам на вниманието на гледачите што имаат трпение да не се слушаат и да ја следат оваа тема. Така. Почитувани гледачи, се надевам дека уживавте во темата. Поразговарав денес со госпоѓата Снежана Санева, која што е координатор на Комисијата за еднакви можности, а дознавме нешто повеќе за правата на жените и нивниот статус во општеството. Одиме со краток джингл и една музичка нумера, а потоа се враќаме во студио и продолжуваме со содржините за денес.